Во спортската сала на Основното училиште Тоше Арсов секојдневно се одвиваат тренинзите на ракометниот погон на Текстилец, кој се состои од сениори, кадети, пионери и почетници. Околу 80 ракометари ги полнат батериите за тешките искушенија во пролетниот дел, кој ќе започне на 4 март оваа година. Тренерот на сениорите Павле Тодоров во денешниот разговор ни посочи дека Текстилец, кој се натпреварува во Првата лига на Македонија, засега се наоѓа на шестото место на табелата во конкуренција на 14 екипи. Сениорите на Текстилец одиграа двомеч со тимот на Тиквеш, во кој во Кавадарци домаќините победија со резултат 26 према 21, додека во Штип Текстилец во пријателски меч славеше со резултат 32 спрема 28. Во пролетниот дел, Текстилец ќе биде ослабен, бидејќи најдобриот стрелец Васе Петров е во преговори и најверојатно ќе замине во екипата на суперлигашот Борец од Велес. Текстилец во петок во Штип ќе одигра уште еден контролен меч, овој пат со екипата на Пробиштип, а на 26 февруари ќе се одиграат куп натпреварите на Македонија. Ждрепката сакаше Текстилец да биде во групата со Бутел и со Куманово. Турнирот ќе се одржи во Скопје, а победникот оди понатаму. Покрај сениорите со кои работи Павле Тодоров, паралелно се подготвуваат и останатите категории под раководство на своите тренери. Донче Тодоров работи со почетниците, Давче Пенев со пионерите, а Дејан Величков работи со кадетите. Што се однесува до првенството на Првата лига, тоа ќе започне на 4 март, а во првото коло тимот на Текстилец ќе биде домаќин на екипата на Металург Јуниор од Скопје.